Ефтината дневна тарифа на струјата се враќа од 1 декември, изјави денес претседателот на Регулаторната комисија Марко Бислимовски. Денеска сакам да информирам јавноста дека од 1 декември се враќа ефтината тарифа во периодот од 13 до 15 часот. Тоа е максимум што можевме да го направиме и очекуваме во наредниот период да започне промената на броилата. Во однос на цените на електричната енергија, Бислимовски соопшти. Вкупната цена на електрична енергија во првиот блок со вкалкулирана енергија и вкалкулирана мрежарина се намалува за 7,04%. Вкупната цена на електрична енергија во вториот блок со вкалкулирана енергија и мрежарина се намалува за 4,09%. Цената на електричната енергија во третиот блок се зголемува за 2,54% и во четвртиот блок за 2,42%. Цените на електричната енергија во ефтината тарифа остануваат речиси идентични, додека кај малите потрошувачи, заради заокружувањето, има промена, односно минимално зголемување од 0,38%. Паралелно, регулаторно го реши и проблемот со така наречената мрежарина, за која од граѓаните има огромен број поплаки. Мрежарината се намалува за 2,11%. На тој начин енергијата во сметките ќе го немаме, како што го немавме од 1 јануари веќе тој проблем дека се плаќало повеќе за мрежарина, а се плаќало помалце за енергија. Со се во ова што го правиме, што се превзема како мерки, се стабилизира ситуацијата. Иако ДДВ-то се враќа на 18%, од регулаторната велат дека разликата во поголемиот дел е амортизирана. Намалувањето на цената на електричната енергија без ДДВ е 4,26%, а влијанието на заради ДДВ-то, вкупниот трошок со ДДВ е 2,5%.